Добар ден. Следува извештај за 34-то коло и најава за 35-то коло на лото 7. Извлечени броеви во саботното лото извлекување се 1, 5, 11, 14, 30, 31, 34. Во ова коло е извлечено и црвеното топче и поради тоа сите добивки ќе бидат дуплирани. Седумка не е извлечена. Во следното коло седумката ќе изнесува над 9 милиони денари. Извлечени се две шестки со добивка од 133.000 денари. Извлеченијан джокер број е 30-87-87. Нема шестка и во следното коло. А гарантирана добивка е 600.000 денари. Извлеченијан джокер број е 30-87-87. Нема шестка. Во следното коло гарантирана добивка е 600.000 денари. Тоа е тоа за овој извештај. Поздрав до вашите гледачи, играјте лото и се надам дека во следното коло ќе има и седумка.